Почитувани добар ден, нова емисијата Очи во очи, и тоа ќе биде во следните 50 на минути. Со мене и со Мухич и вас секако сите оние кои ќе се јавите, но и оние кои нема тоа да го направите, едноставно само ќе не следите. Во секој случај, она за што денеска ќе разговараме нема да биде она некоја глобална, условно повисока политика, конечно и да се одмориме малку од тоа, од една страна, а од друга страна пак да се позанимаваме со некои работи кои директно се однесуваат на сите нас и кои се може би внатре во системот. Би требало прво да се решат тие, па потоа да се зборува и за глобалната политика, односите помеѓу државите и така натаму. Всушност станува збор за функционирањето на институциите. Неодамна бевме сведоци на скандал со вакцините, МРП, МРП, се едно, односно оние погрешни декларации, кои ете, за чудо, беа, како впрочем и секогаш што тоа бива, со погрешен, односно веќе истечен рок. Ете како тоа не се случува да биде со продолжен рок, туку со истечен рок, обично како и кога се враќа кусур, нели, обично се случува помалку да се врати. Сепак вакцините испаднаа дека се во реда, пак се уништени. Сега веднаш по тоа доаѓаме до од областа здравство, до еден исто така огромен скандал кој ја тресе нашата земја, а кој еве информациите за него истекоа еве сега за викендот. Всушност станува збор за, како што и гледате веќе темата на вашите екрани, за тоа што 12.000 вработени, всушност осигуреници, пријавени во фондот за пензиско и инвалидско осигурување и со самото тоа идни пензионери, а кои се во двостолбниот пензиски систем, повеќе години не им биле префрлани средства во вториот столб, со што секој од нив поединечно изгубил околу 400.000 денари, што значи некаде дури над 6.500 евра. Поединечно станува збор за период од 2007 до 2018 година. Пакетот документи од анализата со која се утврдила состојбата ќе бидат доставени до основното јавно обвинителство, со други зборови, Министерството за труд и социјална политика покренува пријава против непознат сторител. Финансиските средства, гледате, останувале во пензискиот систем во првиот столб. Министерката за труд и социјална политика, Мила Царовска, појасни дека поутврдената состојба со пакетот законски измени кои ги понудило Министерството за стабилизација на пензискиот систем, се создала можност на овие граѓани да им се вратат средствата или да се обештетат и дека околу тоа не би требале ни да се грижат воопшто. Добро, штом веќе се утврди дека толку се оштетени, сега ете нема потреба да се грижат дека тоа ќе им бидат вратени тие средства. Во секој случај интересен скандал и тоа некако последователно се случуваат вакви ситуации. Разговараме на оваа тема, имам и други информации околу вас, но доколку имаме гледачна линија можеме да ја отвориме еве со заеднички разговор, заедничка комуникација, па понатаму еве ќе видиме како ќе ни оди. Добар ден, имаме ли гледачна линија? Ало, добар ден. Добар ден, повелете, во проблем. Да ве поздравам сите најпрво во екипата на 24 телевизија и сите гледачи што следат емисијата. Благодарам. Мојот стап е следниот. Ова што се правило од 2009-10 навака што не ми се спакало во пензискиот фонд, тоа е срамота. Некој што поштено си и честно си работел, а стажот да не му биде исплатен, тоа е голема загуба за еден човек. Бидејќи јас сум бил предходно во таква слична ситуација, десетина години сум работел со договор на дело, во времето на ВМРО ДПМН, но да не се навраќаме на назад, мислам дека ваквите појави треба веќе да се спречат, да се суспендират. Сега овие секако треба да се обештетат, но да се утврди од трудовата инспекција дали се уште по институции работа луѓе со договор на дело. Например, како што слушам информации во 8 септември се јавуваат и кај вас луѓе
вработени кои по 5-6 години не им се регулира стажот, не ја земат ни минималната плата. Мора тоа трудовата инспекција да го испита и јавно да го каже и да се суспендира работодавците. Таквите работодавци треба да платат казни за тоа што не им го исплаќаат пензискиот стаж. Не може некој за минимална плата само да работи, а потоа кога ќе дојде старосна пензија да земе, да нема право на пензија, цел живот работел, а на крај да остане без пензија. Тоа е срамота што се прави. Во многу случаи има и по конфекциине и по сите предпријатија и во јавна администрација има исто така што луѓе. Благодарам што се јавивте, истече вашето време. Замислете, станува збор за дури 19 милиони евра и период од повеќе од 10-11 години, ако не се лажам, како е можно во тој период, во толкав период и толкави пари, да не се забележи тоа. А што и дали било можно и да не се забележи или сега кога се забележало, ќе бидат вратени, иако е и тоа прашање од каде сега ќе се обезбедат 19 милиони евра. Добро, добар ден за следниот гледач. Повелете, разговараме на оваа тема. Повелете. Па сега прашањето е кај се парите, кај се пренаменети тие пари. Да. Тоа ќе искочи дека на оние фамозни покачувања линеарни од 600 денари, наместо биле нереални, бидејќи гледате, било земено од едно место, кај дадено на друго место. Так. Што значи на еден на некого му било скратено, за да на некого му се удоволи и фактички да биде купен социјален мир и да бидат купени гласори. Сега би требало да искочат старите министри за труд и социјална политика и да објаснат кој му дозволил на директорот на ПИОМ да ги задржи тие 30% на тие 12.000 граѓани и зашто не ги уплатиле на сметката каде што биле на, мислам, фондовите, за кои фондови биле насочени. Што е направено со тие пари, сега треба да искочи јавно да објават и да си објаснат што се случувало. Бидејќи тие пари не се украдени, да бидеме јасни, но тие се пари пренаменети по оно што викаме за да се купи социјален мир. Но кој го дозволил тоа? Кој се за тоа знаел? Так. Зошто тоа на време не било прекинато, мислам дека сега треба да има сериозна одговорност, бидејќи, ако земете како се препукуваат политичките партии, како се китат дека они ја покачувале пензијата, е сега тие што ја покачувале пензијата, пошто сега нели критикуваат дека нели нема да има покачување на пензии, треба да кажат одговор како ќе се вратат овие 19 милиона со затезна камата, бидејќи на тие пари, тие граѓани, што им се земени, требало да добијат дивиденда, така е вториот стол. Да. И откако се, како кој ќе ги врати сега тие пари? Зошто сега државата треба да плаќа? Така да, мислам дека ова треба да се упати сега прашање на опозицијата и нивната финансиска таа влада во сенка, да објаснат како ќе ги врати државата парите што они ги злоупотребиле. Така, конкретно прашање од вас, да. Инаку, според законот кој важеше од до минатата година, еве исто само како дополнителна информација, кратко ќе ви дадам, секое лице кое за прв пат беше вработено по 1.1.2003 година, со распределба стануваше задолжителен член во вториот пензиски столб. Овие лица потоа имаа рок од 3 месеци да изберат задолжителен пензиски фонд во кој ќе членуваат, а во спротивно стануваат трајно распределени членови на задолжителниот пензиски фонд во кој фондот на ПИОМ ги распределуваше еднаш по првото вработување. Токму затоа и тоа со тоа се објаснува зошто се во главном станува збор за помлади, затоа што всушност ова е за оној период по 2003 година и затоа е во тој период. Но веќе гледате, не е по нивна вина всушност, затоа што и распределувањето не го правеле сами туку по автоматизам. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, повелете во програма сте, добар ден. Да, ме слушаме, повелете. Добро, учесно. Вие знаете ли дека не функционира никаков фонд, не функционира никакво инспектори, не функционира тама ништо в наша държава, ти знае дека ништо не функционира нити овие што са социјални грижи, нити ја има на мен снаем и изкарава од работа при Елах и укочен, ја сум откочен, при Елах у Скопје, жена ме исто не изкарава, никој жив не мрда со прст, ништо, ама тама ништо не функционира од нашата држава, ако само мислите дека тоа е само на некој наплатен список, овоа другото ништо не функционира и не верувам у никоја институција у наша држава, че, господине. Е, само, тоа е се преплатено, тоа е се
Не знам това. Има луѓе жени што зима конфекции по 12 лит, па му враќаја на газата по 9 и дава се пари. Никога не смее да мрдна, ако кажеш, одмах дека си одиш. Ете това е дека нас уована држава, што так, не функционира, никакви институции, ништо не функционира. Да, толку, господине. Благодарам за јавувањето. Добар ден, повелете. Во програм. Добар ден. Повелете. Благодарам. Овака, ја мислим дека овдека е тема за дискусија и треба тука, значи, нешто повеќе да се каже од оно што ние гледаме и слушаме. Тука да се кради фондот 10, 11, 12 години, да тие средства не бидат внесени онаму каде што треба да бидат. Каде биле тие што тие средства од тој стол ги прибирале? 10, 11, 12 години. Дали тука не биле и тие врбувани да чутат, да не, значи, ги побарат тие средства? А они од тие средства земале, на некој начин требало да земат и личен доход. И чини дека овдека има голема спрега и меѓу власта тогашна, и тие што требало да ги приберат тие средства. Аха. Некој намерно, значи, не сакал, значи, да покрене. Значи, дали ќе биде тоа тужба, дали ќе биде барање за тие средства, дали некој требаше да ги повлече за уво и да им рече, чекайте, вие имате средства со кои што треба, значи, утре, кој ќе дојдат тие, значи, ваши пациенти кои ќе утре ќе треба да бидат пенсионери, дали треба да бидат со нула приходи во нивната сметка. Значи, одека има место за јавниот обвинител да разговара, да преговара и... Значи, да преземе, значи, закон и да донесе некаква одлука да бидат тие санкционирани. Овдека, се што е работено, на жими мајка, значи, так. Чути, да поминиме ние сега, па ако ќе дојде, како ќе дојде, тогаш ќе го решаваме тој проблем. Ја мислам, значи, дека се лажеме сите и треба ова да се отвора, тоа што може да има уште некои други кои што, значи, го имат истиот случај. Значи, треба службите да си поведа сметка и да доведат, значи, да се доведе во ред. Благодарам што ме слушате. Поздрав. Благодарам, поздрав и до вас што се јавивте. Ба да, ете, гледате, од Министерството велат дека осигурениците не треба да стравуваат, дека ќе останат без парите и дека префрлањето на средствата ќе стартува од утре, па сукцесивно некаде до јуни. Значи, не треба да се стравува сега откако се утврди дека постои толкава загуба. Како може да има толкава загуба, т.е. да се ускратени уплатите за 12.000 луѓе и износ од 19 милиони евра, тоа е она што го знаеме. Имали и работи кои не знаеме и за нив треба да стравуваме, но кога ќе ги откриеме, тогаш еве не треба да стравуваме. Одговорност секако треба, мора да постои. Повторно ти велам, не станува збор за 1, 2, 10, 12 000 луѓе. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете во програма сте. Вие сте Исо Мухич, така? Да, повелете. Баш гледам дека крушка под крушка паѓа. Ало? Да, ве слушам, повелете. А, вика, велам, крушка под крушка паѓа, што е добро. Во врска со... Благодарам. Во врска со ова за Министерство за социјална политика и фондот за пензиско осигурување, сакам да ви кажам следните работи. Не само дека некој го познава осигурувањето во Македонија, има луѓе што малку повеќе го познаваат. И јас одговорно ви тврдам дека ова само дел од криминалот е. Затоа што тие средства кои се извојувани за вториот столб, тие не можат, колку и да се вадат одговорните лица на фондот или на министерство, дека ги позаимиле за пензии и сега пак од бучето треба да се земаат пари. Е, окей, тука е, мислам, окей во смисла на тоа дека осигурениците ќе бидат обештетени. Меѓутоа, има друга работа. Тие средства во тој фонд малку поинако треба да се користат. И уште кога се изработуваше законот, сегашната министерка без портфелј во Зорица Апостолска, уште тогаш имавме така случајна дискусија околу тој закон. Е, јас барав тогаш за ваквите случаеви ова да биде кривично дело, да не биде прекршок. Мислам дека е во законот ова санкционирано како прекршок. Нито јас сакам сега преку вас и да пријавам следна работа. Таму има друг вид на криминал. Аха. Е, тоа се, они земаат пари од актуелните пензионери. Таква законска можност тие немаат. Тоа го направи во историјата 2007-2008, ми се чини, тој прво беше Лјупчо Мешков со Груевски, па потоа
тоа продолжи до ден денес. Тоа е малку поголем криминал, господине Мухич. И најверојатно ќе доставиме информации до надлежните органи, меѓутоа надлежните органи до Министерството за социјална. Благодарам за јавувањето, жал ми е, но ете истече времето, инаку ете излеговте со некои тврдења кои, доколку се точни, всушност, ќе покажат дека ова е само врв на ледениот брег за кој зборуваме. Добро, добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден, се слушаме? Да, се слушаме во програма сте, добар ден. Од Охрид се јавуваме. Е, сега само да надоврзиме некои кратки работи кроз ова работа што се за овие пари земени. Так, да. На времето во Југославија, уште 85-та година, имаше еден шоумен, се викаше Михајло Радојчит Шок. Аха. Тој уште то време велеше да учиме албански јазик, оти тој е јазик на иднината. По време сега дојде, меѓутоа сега во ова денешно време важи правилото учите маѓарски јазик, зашто маѓарскиот јазик е јазик на иднината. Човекот што е во Маѓарска пребеган, тој да се врати назад, клучот од сефот е во него. Ни најголемите светски банкари да ги викните, не може да го разгатнат проблемов, само тој ќе го разгатни од и сефот на клучот, клучот на сефот го држи тој. Фала, многу пријатно. Благодарам и за вашето јавување. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден од Битола. Добар ден, повелете. А, господине, мене не ми е јасно, во ова Северна Македонија, се некои скандали избиват, како погрешка на некои граѓани не му префрлат пари, погрешка да се во добивка. Се само во минус, се само во... И најжалосно што е, секој скандал за недела, две, три, како на ЛБ банка и слично, затајуваат, никој одговорност не сноси, а и никој пари не враќа. Так. Ни бројча, ни кврти, ни Груја одговара, ни Мијалко врати у пари, ни Камчев. Ова нема крај. Само се нервират граѓаните, а динар никој не вратил. Еден Талевски, градоначалник на Битола, велеа ќе оди затвор, ќе му земат станој, па ни стан му зеле, ни ништо. Енего ни Битола кафе пие, уште се смее, не прави будали. Джабе се овие емисиве, господине, се е джабе. Само нерви на народа му се става. Пријатно. Добро, благодарам што се јавивте, но деве, сепак, требали да се молчи тогаш. Еве, отворено и јавно коментираме и повелете, добре дојдени сте. Заовано и за се што сметате дека е интересно или што ве мачи. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало? Добар ден, во програма сте. Дали се слушаме? Да. Да, повелете, во програма сте. Ало? Да, ве слушаме, повелете. Се јавувам од Скопје. Аха, повелете. Добро вечер. И ми кажа дека овие пари. Да. Не се тие пари украдени. Фондот и така и така се финансира од буџетот. Само што не се префрлени таму, значи помакле се зелени од буџетот. Да, повелете. Оне, така и така се финансира, него тие не префрлиле го тој вториот стол, али помалце земени се од буџетот. Значи не се тие украдени. Веројатно тоа ќе се утврди, али кај неќе не среде на тоа. А и ова министерка, само ако дозволите, што кажа, Светска банка не тера, мора да намалиме пенсија ово оно. Светска банка може да ја каже, ајде една година не взимајте пензија никако. И ќе ја послуша? Не. Додека не влеземе во Европска унија, не треба. Може полека по полека, ние мора да достигнеме на 67 години. Старост па да одиме у пензија. Полека по полека, може сега една година. Па после три години, пак уште една, кога ќе влеземе во Европска унија, тогаш да одиме на 67. И не треба да ги намалува пензија. И благодарам што ме слушавте. Пријатно.
Ви благодарам и на вас што се јавивте. Да, Министерството за труд и социјална политика соопшти од една страна дека е покрената кривична пријава за непознат сторител за овој случај. Веројатно се мисли за тоа што не биле префрлени средствата, затоа што, како што и кажа предходниот гледач, официјалниот став или изјава на Министерството за труд и социјална политика е дека средствата воопшто не биле распределени во еден од фондовите и за нив и покрај тоа што работодавачите уплаќале пари, осигурувањето одело само во ПИО. Дали е тоа така? Не знам, но ова е официјална изјава. Добар ден, повелете. Алло. Повелете во програма. Добар ден. Добар ден. Зајавувам од Охрид и сакам да ги известам сите граѓани на Охрид дека пензискиот фонд во Охрид исто страшно има крадено стаж, платен стаж, регулирано, меѓутоа ради шо приватниците што ги приватизирале фирмите не го уплатиле, не платиле камати, па во тоа на сите име укинат стажот на кој 2 месеци, на кој 3, на кој 5. Слободно да си побарат картица, преглед од работниот стаж и ќе видат дека им е украден стажот, а платен. Тоа се дешава во фондот за пензиско во ПИО. Аха. Да. Толку имам да кажам. Благодарам. Благодарам што се јавивте. Добар ден за следниот гледач. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Благодарам. Ова ќе се... Ова Царовска кажа дека тоа експресно одма се обештетени. Тука они си знаат изгледа кое што е. Уште пред да кажат убаво дека е нешто фали или украдено е да кажам, и они одма ги обештетиле. Никој не обештетува одма, ако не знае од каде се парите и што се. Они си знаат, затоа што со фондот има само функционери од ДУИ. ДУИ раководат со функционери со фондот, со ПИОМ. А исто така порано беше и со пошта. Од поштата стално се крадеше. Исто беше од ДУИ. Аха. Што значи, они си знаат од каде е, само додека да ги сведат работите, мора така да се однесува, затоа што Царска, са не можам точно да цитирам, кажа едно, а додека министерот Тезовски кажа друго. Ја мислам дека тоа еден добро кажа, тие не се украдени, тие се тука пари, меѓутоа се вртат изгледа во круг. А иначе, не знам, еве, јас сум од старите генерации, во мое време бар, и тогаш некој шталело по 7, по 8 години и ќе одиш тоа која сме вадале тоа М4 и ќе одиш во предпријатие и ќе кажеш овие ми фалат и она службено ќе ги испратеше во социјалното и ќе ги среде работите. Така да мислам, ова е, они си знаат најорно од ДУИ што функционерите, а и Царовска знае и Дедовски знае. Ова не се украдене пари, се вртат у круг. Само толку. Благодарам и пријатно. Благодарам што се јавивте. Министерот за финансии Драган Тевдовски денеска одговори на прашањето каде ќе се најдат 19 милиони евра за да се префрлат на осигурениците. На тоа прашање тој кусо изјави дека тоа е работа на ресорното министерство и ПИОМ. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Повелете. Господин водител. Да, повелете. Загрејан сум од сите дискусии до сегашни. Поготово, еве, сега ќе ви кажа мислам. Се джапа господина Мицковски, тој председател на ВМРО. Дајте предвремени избори. Чекайте, тој треба да бара пред побрзо обвинение, пресуди, затвори треба да бара. Што за партија, за неговите членови. Како може, и пази се, он бара, онда дое, пази. Истиот колегата, соработникот, содружникот, како да кажам, на Груевски. Па ви се молам, обсесто сме не е или што сме. На што личиве, па чавра работа. И се уште, пазите, последиците, уште доваѓат, пази, грабежот, пјачката, криминалот, еве ти, друга појава. А никаква пресуда, никакво обвинение, ја не знам што се случува кај нас. Так. И имаме ли судство, имаме ли обвинителство, имаме ли полиција, бе? Што, ја се прашам, пази, се плашам просто, што се случува во држава? А ни еден до сега обвинет и притвор нема, и ниту затворене. Па бе, молам, каква држава градиме? И се Мицковски со цел глас, ја сакам предвремени избори заедно на тоа, а ми се измешаме нацисто ме луѓе. Не знаме што бараме и што сакаме. Бе. Мицковски треба да ги гоним на те луѓе, меѓутоа прво од себе треба почне. Па тој беше со Груевски. Не дојдете од небо.
Така да не се во право. Виземам, не е во право. Пази, подхитно треба да се работи. Судство, обвинение, затвори, притвори, сера така. Оти, така се спасува држава. Без тоа нема просвет, нема напредок. Благодариме, пријатно. Благодарам и за вашето јавување. Добар ден, еве време за следниот гледач. Повелете вашите минути. Добар ден. Повелете во програма сте. Така се спасувало држава, аве човече. Додека не се врати украденото на народот, потекло на имот, законо да почне да функционира за сите граѓани, украденото се врати, а сите лопови до сега 30 години што ја крадат Македонија и народот, додату долгогодишни затворски казни, не бива држава. Само така ќе видиме Швајцарија на Балканот. Тие пари, украдени пари од апашите, да се отворат фабрики, да се вработат луѓе, да порасне стандардот, само така можеме да одиме напред. 12.000 темава ја слушам. Да, 19 милиони евра, 12.000 луѓе. Да, ама не, тоа е катастрофа. Еве ќе ви кажам зошто. Тоа е затоа што има луѓе кои не доживуваат пензија, а пари одвојувале по 40 години. Кај ода тие пари? Никој не се прашал за тоа. Значи, подобро било 40 години у банка да ги чувале парите, отколку пензија, за пензија да му се двои. Так. Катастрофата е во тоа што никој нема да одговара за ова. Дали е намерно, ненамерно, најверојатно има некој кјар од тоа. Не функционира кај нас. Две години пројдоа, никој не е обвинет, а толку милиарди избореа дека се крадени. Так. Обеќе оваа влада дека топлификација, каде што имаше најголем криминал, веќе нема да плакат исклучените од парно, сега се закануваат по 1000 денари да се плаке. Па каде е таа мизерија? Тоа е катастрофа што се случува. Мој термин со месеци се чека. Извршителите станаа милионери. Тука треба да се работи. И не предвремени избори, него од Запад да даат пари за да тргне државава. Благодарам што се јавивте. Добар ден, му велиме наследниот гледач. Повелете. Добар ден. Добар ден, повелете во програма сте. Еден апел до вас. Да. Сигурно ќе ме слушаат. Тале да се јави. Да се јави Тале од Прилеп, бидејќи тоа е све знајко, и да се јави од ВМРО, ТПМН е под паролот на ВМРО со брадата, со браковите. Да се јави сега, да се јави. Благодарам и пријатно. Добро, благодарам е тебе. Молам да не прозиваме лично и именуваме без оглед. Кој е? Да се држиме до темата. Конечно ете и во рамки на неа е не е утврдено кој стои зад сето ова, како е настанато сето ова, а секако дека е предмет сега и на политички препукувања и тоа не само внатре условно македонскиот корпус, туку и помеѓу албанскиот, ете, најдов на податок дека и Алијанса за албанците сега ја обвинува Дуи со оглед што од нивните редови бил министер во тоа време и така. Но добро, да оставиме ете, што ќе покаже истрагата, да не прејудицираме. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден, поздрав, Николче Петрески од Кичево. Добар ден, повелете. Благодарам. Потполно човекот беше во право и има право да коментира, јас мислам, овој предходно, да. Кој затоа што каза човекот многу ясно, секојдневно на ТВ екраните, во медиумите, се спомнува дека оваа влада значи ги скратува пензиите. Е сега, мора ние да окументија, тоа е под парол на ВМРО ДПМН, треба да излезе за она што го негираше до сега, дека оваа влада кратера, еве излезе со факти дека за време на владењето на ВМРО ДПМН, значи 12.000 осигуреници им биле префрлени средства во вториот пензиски фонд. Значи, не им биле, некој тие пари ги украл. И добро е тоа што едни од вели вака подпарол на ВМРО ДПМН, а другиот подпарол на Социјалдемократскиот сојуз кажува другата работа, вистината че излезе на дело. Значи, сега има специјалното јавно обвинителство или јавното обвинителство, покренато клинична постапка, за да се види каде се парите кои се украдени и кои овие граѓани до ден денес имаат помали пензии, а не, значи, да ги напаѓаме овие кои сега
владеат и кој сега го открија онај криминал кој беше напрен меѓу мика меѓу на повеќе од граѓаните без разлика на која партија, на која припадност и националност припаѓаат. Значи тие беа штетни, ова е добро што сега конечно ќе поработи свеста и кај оние што се во пензионерскиот тим кои работат и председателот и сите изгледат да видиме каде се тие украдени пари. А сепак е добро што ова влада најде храброст, кажа дека тие пари, значи ќе ги префрли да тие луѓе кои биле оштетени, кои во кај нив имам пример и јас, мои најблиски, кои не им беше стажот пишан, им беа одземени тие пари, одјат до фондот, наместо и префрлат задржани и ден денес, значи се осеќаат тие оштетени. Ова е добро и за поздравување што ова влада конечно осветлува све пред јадноста на македонските граѓани. Ви посакувам убав ден и се не во благодарам. Благодарам се, кој е добро. Станува збор за 11 години, 2007-2018, така да секако дека треба да се спроведе истрага и да се види во тој временски период, сигурно дека не бил ниту еден министер или директор на ПИОМ во тој период и така натаму, но ова се случувало пак во овој период. Па да се утврди и тогаш следствено на тоа, да си дадат отчетности партиите, но и директните, условно, одговорни луѓе за сето ова, со оглед што е траело во период од 11 години. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете. Па видете вака сега, ја би се сложил со неколку мина гледачи и слушатели, па и со министерката би се сложил, меѓутоа, дали ова ќе излезе на виделина, кај се тие пари 19 милиона евра и каде биле до сега, значи 2007-2018, така? Да. Каде биле? Па, слободно можам да кажам и тие... Наводно не биле распределувани, тоа е објаснувањето, ве прекинав. Да, не, зборот ми е, дали не проверувале, дали се уплатени пари и таму и таму? Објаснувањето нивно е, не биле распоредувани. Не знам, да, ако не биле распоредувани, дали знаеле дека не биле распоредувани, тогаш свесно или не знаеле. Ако не било свесно, тогаш исто каква контрола се вршала. Чекайте. Вториот столб, одговорниот, што е директор или што е тамо, тој знаел, не бил овца за стрижење. Тој треба да одговара. Тој гарантирам дека таа работа, ја знае што денеска се збори за 19 милиона евра. Тој треба подхитно да седне на таа клупа во судот и да каже кај се тие пари. Тие пари се префрлени и земени се. Затоа Македонија е богата и да не трескат глупости барат предвремени избори. Нема предвремени избори. Нема да има дур, не се затворат криминалците, лоповите, нема да има ова предвремени избори. Благодарам, пријатно. Благодарам што се јавивте. Не сакав да ви одзимам време па да коментирам додека вие зборувавте веќе, но она што го имам како информација, а што вие го спомнавте како втор столб и одговорност од нив, приватните пензиски друштва, информации до кои јас дојдов, но и агенцијата која контролира нивната работа, велат дека не можеле да знаат за скандалот со пензиите затоа што немаат евиденција за нововработените лица. Така, например, од Сава пензиско друштво, едно од двете кои собираат пари од осигурениците во вториот приватен пензиски столб, велат дека сите податоци за нововработените ги има Државниот пензиски фонд ПИОМ, а тој е надлежен и за распределбата на вработените во приватните пензиски друштва. Следствено на тоа како ќе ги распредели ПИОМ, како единствен надлежен во приватни друштва, тогаш и парите треба да ги распредели таму. Тука излегува дека само луѓето се распределувале, а не парите, останали нераспределени. И тоа еве сега резултира со, барем она што е информацијата, 12.000 луѓе или сума од 19 милиони евра. Добар ден за следниот гледач, повелете. Имаме ли гледач? Се исклучи, да. Добро. Имаме ли на втората линија, може би, гледач? Да, добар ден, се слушаме. Добар ден. Ќе ве молам во емисијата. Ало? Да, во емисија сте. Ало, добар ден. Во програма сте очи во очи, повелете, да.
Ве поздравувам на 24. Много. Мојот син исто беше во овај пензиски фон. И ние сме уплашени дека некој па ги украде овие пари. Верувајте, овие пари се искрадени. Како не му е страм на ВМРО уште и да бара и избори и не знам што. Треба да се засрамат и скрадоја се. Не со голија до гола кожа. Јас сум иначе гледачка од Битола. И многу ме поздравувам. Благодарам. Пријатно. Пријатно, да. Добро, не треба да има загриженост околу тоа дали ќе бидат вратени, да оставиме да се види што е со тоа, дали останале некаде непрераспределени или нешто друго е во прашање, некоја административна, бирократска процедура. Меѓутоа, она што од Министерството го тврдат дека всушност од денеска па до јуни, значи во период од 6 месеци до крајот на јуни, всушност ќе бидат вратени сите пари на осигурениците кои со години ете не им биле уплаќани во вториот пензиски фонд. Така што, значи, осигурениците не треба да стравуваат дека ќе останат без парите и дека префрлањето на средствата стартува од утре, всушност во наредните 6 месеци. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало? Повелете, во програма сте. Дали сме во програма? Да, ве слушам, повелете. 12.000 осигуреници не им биле префрлени средствата во вториот пензиски столб. Да, во период од 11 години, 2007-2018. Неофицијални информации од медиумите, Фондот за пензиски и инвалидско осигурување го раководеле представници од политичката партија ДУИ. Значи, каде е сега специјалната назначена, така речена, обвинителка да поведе постапка од 11 години колку таму, зошто не се префрлени и дали се префрлени некој лажна слика? Како може да нема пари? А зошто ти, ако не се префрлени, зошто не биле префрлени? Треба да одговара некој. Ама меѓутоа, представниците од политичката партија ДУИ им требат на социјалдемократите за изборите, не смеат се, воа ќе заврши прат како некој ветер прашина кој ќе дувне, так си тоа ќе. Треба да испаднат јасно и гласно да кажат дали е стварно или е лага. Ако е лага, да одговара тој што пуза. Ако е стварно префрлени пари, подхитно да ги апсат сите тие директори што биле во фондот за онако. За народот, тогаш ќе им се заблагодари на сите. Пријатно. Благодарам што се јавивте. Би ме радувало ако навистина се утврди кој јас носи одговорноста и соодветно тоа нели да одговара. Меѓутоа, она што секако ме радува е дека со обелоденувањето на оваа афера, освен тоа што еве се дозна за неа, всушност е, речиси, сосема известно, сигурно, ете да не кажам, дека ќе бидат обештетени сите оние кои всушност биле оштетени. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Било што било и има многу такви работи, не едни. Безброј се, него работата е зошто не одговарат. А и ќе се вратат парите, викате, од кај ќе се вратат? Од кај ќе ги земат парите да ги вратат? Од буџетот? Чии пари ќе враќат? Или да речеме, еве, порано на Смиленски, кога беше овај Смиленски криминалисот, зеде пари од Народна банка 30 милиона марки беше тогаш. Парите не ги врати, одлука на собрание преку парламентот ги зема од буџетот и му ги врати на Народна банка. Зошто? Чии пари зимат они? Соберени од сиромашлијата таму, внесени во буџетот и ги враќат на Народна банка. Так. А они си ги делат таму еден друг, еден на друг. Проблемот е што никој не одговара и не се до крај. Еве, ове 30 години само се краде друго ништо. Так. Да. Добро, имате ли уште нешто да додадете? Добро, благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Еве, ми се пружи прилика, ако ми дозволите, да апелирам до граѓаните, до нашето население, да се потрудиме господинот Митковски да побара или да предложи закон
za poteklo na imot i da vraći ogromen pritisok da to se donese i po nego se raboti. Samo tako možeme da kažeme deka nešto može ke počne da se pomerova od državata. Ne da se barati izbori. Naprotiv, neka prezentirat odnosno zakon za poteklo na imot. Ви благодарам и пријатно. Благодарам за вашето јавување. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Се јавувам од Прилеп. Да. Сакам да кажам, имам проблем со осигурањето. Да. Одев на работа, не сакам да наведувам кај кој работодавец, и истиот ми даваше плата на рака, и потоа, кога ме напуштих, ја затвори фирмата и ми даде отказ. И јас сатив дека целото тоа време сум работел неосигурен. Така. Сакам да прашам, дали би можел јас нешто да сторам во врска со тоа? Имам доказ, имам сведоци што би сведочеле за мене, дека работев таму. Па дали би можел нешто да направам во врска со тоа? Така, јас навистина не можам конкретно да ви кажам околу тоа, меѓутоа имајќи предвид дека еве вие сте биле таму работеле, сте работеле, имате и сведоци и така натаму, секако дека можете постапка да покренете како физичко лице, да видите со адвокат и слично, па да една посебна парница тогаш до правниот субјект покренете. Најдобро е да се распрашате што е необходно, колку тоа ќе ви одземе време, финансиски средства, не знам, особено со тоа што гледате како одат кај нас сите работи. Меѓутоа, добро, обидете се, некогаш дури и она морална сатисфакција и може би не повеќе од она другото, од правдината да се истера на видело, но сепак барем да не се седи така и да се дозволува да ете се да се биде злоупотребен. Добро. Благодарам што се јавивте во секој случај. Добар ден за следниот гледач, повелете. Јас се извинам, само една мала реакција на одговорот на Сава Табак би сакал да ги прашите да не ве манипулираат. Како не знаат колку пари има членот на нивната сметка која се должен секоја година да му испраќаат финансиски извештај колку има секој член на сметката кај нив пари. Ага. Како може да каже Сава Табак, ние не знаеме кои се членовите кога по законот имаат обврска да ги известуваат членовите так. Колку има пари на сметката. Зошто се перат сега и они од скандалот кога знаеле дека не им ги уплаќаат парите на странците? Затоа што секој кога ќе потпише, сега ја имам две деца што работат после 2007 година. Так. Они избраа у кој пензиско, у кој брокер ќе им одат парите, добиваат годишно добиваат извештај од тој брокер колку имаат пари на сметката, како не знаат брокерите осигурителните друштва, колку пари треба да добиваат и дали добива нивниот член пари на сметката по основ 30%. Мислам ова е, знаете, скандал кој го знаеле они, ама се чутеле затоа што им одговара каматата, бидејќи државата земала една сума од парите, да кажеме ако биле 10 милиона, сега државата на тие сметки ќе треба да врати 19 милиона. Работата е заработката толку. А нека не се прави дека не знаеле. Пријатно. Пријатно, благодарам што се јавивте. Интересно е ова, да, јас ја прочитав официјалната изјава, ставот на Сава пензиското друштво. Меѓутоа, интересно она што вие го кажувате, на вистина има смисла, едноставно има смисол. Ете овие 12.000 лица всушност воопшто не биле распределени од ПИОМ. Парите од работодавачите стасувале до нив, но не и на приватните пензиски сметки. Она што праша претходниот гледач, како тогаш они тие не знаеле дека не им стигаат пари, а стигале само вработени, тоест биле тие прераспределени, а не биле префрлени средства. Интересно. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. Ало? Да, ве слушам, повелете, во програма сте. Ебака, гледам на ова за осигуреници, за префрлени средства на вториот
пензиски столб, така? Така, да. Се, се работи за мојот сопруг. Има он, примерно, пензи, три пензи, а пола пензија не му е префрлена од ујето. Таму од ова, од пијом. Аха. Па ме интересира дали некогаш они мислат да префрлат таа пензија или не мислат. И до кога вака они мислат да си играат со народот. Значи, по, тоа се затајува и така ќе се остане во недоглед. А додека ние, ако нешто држи, и должиме државата, сигурно дека од ујо пак ќе ни скрата, така? Никам дека не е во ред ова, за да се скратуваат пензиите, тие се 39 години работен стаж и е одбивано за фондот за пензионери, никам дека треба да се исплатат пензиите како што треба. По мое. А сега, ако вие имате некој друг предлог, и ако знаете нешто повеќе од тоа, можете да ни кажете, да ни објасните. Да, добро, благодарам. Дали е тоа се? Да, секако не дека имам друг предлог, туку тоа е нешто што не зависи до предлог. Едноставно е обврска, особено кога за тоа стои државата. Закони, правила, прописи и нема што тука, всушност, предлоги не функционира. Почитување само на законот и не би имало проблеми. Добро, добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Повелете, ве слушам. Во програма сте. Добро. Да, јас сум исто, така настрадан. 2003 година исклучив на технолошки. Аха. И овај 2012 дојдов пензија. И дојдов пензија ми кажаа дека за 3 години не ми е плаќано допреносот на стечај на технолошкиот. Аха. Намали. Така. Да? Тие пари, моите пари, и не само моите, на многу технолошки, се дадени на, у тоа време, 2008 година, што се отиште во подстечај. Подстечај, например, во Кочени од Руен. Аха. И намали, молим те. Намали, молим те. Намали. И тоа беа многу стечајци укочени, многу технолошки, што не зима, а ги факеше да взимат, им дадоа нашите пари. Нашите пари што требаше да ги уплатуват за, за пензијско и инвалидско осигурување, ги даваа на нив на рака по 7 милијади динара, прво 5, после 6, па 7, а на нас, за тие 3 години, на мене ми фалеше, парите ми фале за процент на пензијата. Таа е голема дуклък, тоа е голема рвелък направено, тоа е со нас, технолошките, и мислам дека и тоа треба да се преземе, кај комисијата да го преземе, за да се тоа излезе на видело. Так. А тај пари е бил голема дук, многу голема дук. Благодарам, истече вашето време. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, дали си во програма? Да, во програма сте, повелете. Да. Видете, со пивом 15-тина години налазат, раководи ДУИ. Без разлика дали беше во коалиција со ВМРО или со СДС, они го раководат пивом, и парите, овие што сега исчезнаа, и парите што ги крадеа од поштите, се отидени за исплата на ветераните од УЧК. Е, тоа е тоа, и да не е многу мудрува, да не е толку се шекираат овие ожедените, тие пари никогаш нема да добиат. И од вториот стол, пензиски стол, сите што одложуваат во тој стол, никупат нема да добиат пензии. Е, толку јас. Благодарам, пријатно. Благодарам што се јавивте. Ке го дознаеме тоа многу брзо, отиеве, како што и кажав, од Министерството вела дека уште од утре стартува префрлањето на средства и дека ќе трае во следните 6 месеци. Тоа значи дека овие 19 милиони евра ќе почнат да се префрлаат од утре.
конечно, јас верувам дека е тоа така, затоа што не можам да разберам сега, после се, да нема епилог, да нема завршница, и тоа позитивна, особено кога и нивното официјално известување е такво. Би морало да биде така и останува да видиме. Како што секако би морала да се утврди, лоцира одговорноста и да се одговара. Добро, почитувани, ете тука е и крајот на ова издание, на очи во очи. Отворивме и дознавме, всушност, благодарение на вашите јавувања и многу други ситуации во областа со пензиско-инвалидскиот систем, проблеми со технолошките вишоци и така натаму. Меѓутоа, ако ништо друго, еве, сепак остануваме да ги следиме овие теми и ќе се консултираме секако со вас и ќе бидеме во тек како се развива ова околу решавањето на овој проблем. Јас ви благодарам што бевме заедно и посакувам пријатна вечер. Довидување.